ова издание. Сад. Продолжуваат јавни сослушувања во истрагата за импичмент на Трамп. Денес на жешкото столче американскиот амбасадор во Европската унија Гордон Саундман, близок до председателот. Вечерва демократските председателски кандидати одржуваат петта дебата во Атланта. За животот на трансродовите лица. Керин Кендра Холмс, некогаш Тони Холмс, говори ексклузивно за гласот на Америка. Останете со нас. Добро вечер. Ова е ТВ журналот Newsflash на гласот на Америка на Македонски. Јас сум Јане Бојаджиевски. Во Конгресната комисија за разузнавање денес сведочи клучниот сведок во наводите дека председателот Трамп вршел притисок врз Украина за инкриминирање информации за неговиот политички ривал Бајден. Еве ги деталите. President Trump directed us to quote talk with Rudy. Американскиот амбасадор во Европската унија Гордон Сондланд е првиот сведок кој имал директна комуникација со председателот и кој јавно сведочи во процесот за импичмент. Според исказите од другите сведоци, Сондланд зборувал со Трамп во повеќе наврати од средината на јули до средината на септември, што може да расветли дали председателот ја злоупотребил својата позиција за задржување на американската армиска помош за Украина, со цел Киев да истражи енергетската компанија во чиј борт беше синот на поранешниот подпредседател и политички ривал Џо Бајден. Демократските председателски кандидати вечерва во ударен термин одржуваат петта дебата во Атланта. 10 кандидати ќе бидат на сцената. Двајцата водечки демократски председателски кандидати за партиска номинација според националните анкети, поранешниот подпредседател Џо Бајден и сенаторката од Масачусетс Елизабет Ворен, ќе бидат централно место на дебатата. А во Северна Македонија до крајот на месецот ќе стартува регистрот на професионални онлайн медиуми, кои според новинарската фела треба на јавноста да ја овозможи информации кои од многобројните портали се професионални, а кои не. ЗНМ и Советот за етика во медиуми сметаат дека тоа ќе влие и врз лажните вести. Мики Трајковски има повеќе. Во финална фаза е изготвувањето на регистрот на професионални онлайн медиуми, кои на бизнис заедницата и јавноста треба да им овозможат полесно да распознаваат кои медиуми ги исполнуваат критериумите да бидат медиуми, односно кои од нив известуваат професионално и имаат транспарентно собственичтво и импресум. Од Сдруженијето на новинари на Македонија вела дека потребата од вакво нешто се појавила поради хаосот во медиумскиот простор во земјава. Кога ќе имаме еден таков регистар, тогаш веројатно ќе биде полесно за сите, за граѓаните да знаат од кого читаат и како читаат, за да може да ги препознаваат лажните вести од оние што се вистински вести, за бизнис заедницата, што е многу значајно, да знае кои се оние медиуми каде што треба да ги пласираат своите рекламни кампањи. На регистрот заедно работат ЗНМ и Советот за етика во медиумите во соработка со Стопанската комора. Велат со ова сакаат компаниите да бидат посвесни како вид на новинарство поддржуваат со своите производи, но и позаштитени во кои медиуми ги трошат своите пари за реклами. И сега вие како компанија, доколку добиете било каква понуда за соработка или доколку добиете било каков, не знам, повик за состанок или каков тип на соработка да се работи од медиум кој што е надвор од оваа листа, вие можете со право да кажете вие не сте дел од СЕМ, вие не сте професионален медиум, со вас немаме што да дебатираме. Постојат редица на портали и на медиуми кои што некои групирано, некои намерно, некои ненамерно создаваат хаос на пазарот. За некои од нив може да се рече дека се користат со методи кои што не се добри за привлекување реклами. Рекетарство, уцени, закани. Од Стопанската комора се свесни за потребата од ваков регистар поради секојдневните предизвици со кои се соочувале. Во моментов имаме често пати, поради лажните вести, доста голем дел на штетување на бизнес секторот. Било финансиски, било во имиџот на компанијата, кој повторно се враќаме на назад, повторно има финансиски негативни импликации. Станува збор за бројка од 60 на медиуми кои ќе бидат дел од оваа база на податоци. Во земјава никаде нема точен број колку интернет портали има, бидејќи новини кнуваат речиси секојдневно. Во струга на делот бизнис заедницата и новинарите им беа презентирани заложбите на новинарските здруженија. Од струга за гласот на Америка, Мики Трајковски. Денес е важен ден за трансродовите лица, за сите кои го сочинуваат тоа Т во ЛГБТ заедницата. Ден за сеќавање на сите жртви на насилство само затоа што се тоа што се.
Тоа е поводот за следниот разговор што го направи Лилица Китановска со Керин Кендра Холмс, некогаш Тони Холмс. Погледнете. I'm just playing my small part. I just feel like, you know, I'm this pebble that's Керин Кендра Холмс. Себе си се гледа како камче што водата го турка наоколу за да ја каже својата приказна на светот. Некој да ја слушне и да ја пренесе пораката дека сите сме добри луѓе и правиме добри дела. Мојата гостинка е успешна личност на многу професионални полења, вработена во владина агенција, водителка на радиоемисија, активистка, учесничка на TEDx, програмата посветена на идеи вредни за споделување и припадничка на армијата на САД. Најавата ќе биде комплетна ако ви кажеме дека Керин денес е целосно транзицирана. Некогашниот Тони не постои веќе 9 години. И за тој релативно кус период има добиено толку признанија и награди што ќе земе премногу време да се набројат. Ќе кажеме само дека во 2013-та била прогласена за војник на годината од 24 сојузни држави меѓу 23.000 војници, а во 2017-та списанието ЛГБТИ нација ја прогласи за една од 50-те најуспешни трансродови американци што треба да ги знаете. Моето прво прашање е како Керин постигнала толку за само 9 години? Керин од секогаш постоела, но таа не била свесна се до јуни 2010-та, вели таа. За некој може да е незамисливо или во најмала рака храбро на исто работно место меѓу луѓе која знаеле како маж да се појави како жена. Но Керин вели дека тоа било добра одлука. Absolutely. I mean, I am as of today 200% happier. 200% сум посрекна сега како вистинската јас отколку како Тони, вели таа. Првиот ден назад на работа по операцијата за промена на полот и целосно променет на дворешен изглед, бил голем чекор за неа, но пријатно била изненадена од реакцијата на колегите. Ја пречекале со картички за добре дојде и цвеќе, и до вчерашните колешки на Тони, на Керин, и нуделе поддршка како жена на жена. Но ова не дошло случајно. Не е дека имала само среќа за вакво позитивно искуство. Таа го заработила тоа. Направила платформа за тоа која е. Од секогаш верувала во давање назад на заедницата и често и многу волонтирала. Создала толку зад себе што кога го отворила прашањето за менување на полот, тоа било само нов факт, ништо повеќе. Just like it was for me when I told Чувствувајќи дека сепак треба на одредени лица лично да им ја соопшти одлуката за транзиција, реакцијата на пати била комична. А, добро, мислев дека сакаш да ми кажеш дека заминуваш од организацијата. Нејзината веб страница го носи нејзиното име и под тоа стои 40 години талкав, но не повеќе. Звучи како да стигнала до целта, нашла мир. Зошто денес толку неуморно работи? Има многу на кои им треба помош, вели таа. Фокусирана сум на трансродовите лица. Сакам да им помогнам да добијат само доверба за да бидат она што се и да не се грижат за другите што ќе речат. I say personally, never forget where you come from. Таа верува во максимата, никогаш не заборавај од каде си дошол. Знае дека не е лесно. И тоа ме доведе до прашањето за предизвиците со кои оваа исклучителна личност денес се соочува на личен план. Порано ми требаше 5 минути за мијење на косата, сега ми требаа 45, па и час. Ако одам на фризер, двојно повеќе. Женските блузи се закопчуваат на другата страна. Патентот на панталоните е обратен. И најголемиот проблем, на спортски и други големи настани, редицата пред женското ВЦ е огромна. Пред машкото нема ред, но тоа веќе не е опција. Сепак, не би променила ништо светот да ми го дадат, додава со смеење. I would never change any of that in a million years. Тука е крајот на Newsflash, на Гласот на Америка на Македонски, а сум Јане Бојаджиевски, студиото во Вашингтон. Пријатна вечер.